К15! Е, тоа е. Само тоа што ми треба, тоа го нема, разбираш. Е, тоа е. И после, дали сум задоволен? Абе, видиш, што да ти кажам, разбираш, задоволен. Ја ќе ти давам еден пример само. Види го ова. Ова го избушиле со бургија 20-ка. И треба да влезе штрафосмица тука. Глеј, оно влева, разбираш, ама види колку луфта има. Влева и не може да заврши работа. Влезело, излезело, како ништо да не било. Задоволен, тоа е релативна работа, разбираш. Како да ти кажам сега, задоволен. У секоја работа, пази, јас, човек сам не може да заврши некоја работа. Меѓутоа, додека не фатиш со своја рака, разбираш, додека не се, значи, кога ќе фатиш со своја рака, тогај можеш само да се самозадоволиш. Другите после што помагат, тоа е релативна работа, они ќе помогнат, ама додека сам не фатиш со своја рака, да се самозадоволиш, ништо, разбираш. Јас земах дете, ја го детето, види, заврти со камерата, ја го детето, види. Детето ми е многу по... Ако е такво, кажи од дек си бе, разбираш. Кажи му од дек си бе. Од Свети Николе. Е. Ако му е таква малку, фацата му е малку, фати го, фати го да видиш, како мутава. Тоа знаеш што прави? Тоа е мозок, бе. Абе, некна да видиш што ми направи. Некна, јас доаѓам тука, он порано отворил, еден камион огромен имаше. И разбираш, доаѓам и гледам, работе, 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 2 сата нема го да излезе под камиона. Јас после, што да видам? Он легнал доле, врзал си ги рацете со пуцвал за диференцијалот, кога ја ги работе, он зарачал, разбираш, што те пасе од спиење. Ама јас го фатих жив. Чешит е многу. Слушај, ај сега да идеш да купиш бурек, да, преме за доручек. Ајде. Бурек? Оди. Мајсторе, ако нема бурек, да земам малва. Море, иди куп, каква алва, дека алва, бе, шо ти, абе, иди земи бурек, алва. Алва, бо. Добро, ако нема, мислим, бурек, да земем алва за... Слушај, бе, са алва за доручек, како да ти кажам, ако нема бурек, земи нешто кроасанче, види, одбери, шо са, алва. Кроасан, а? Ако нема кроасан, да земам малва, мајсторе? Бо, море, шо се фатил за таа алва како слеп за стап, разбираш? Ако нема кроасан, земи нешто виршлички, сендвич, сенфче, нешто да апнеме, разбираш? Свински? Пилешки, не се секирај, пилешки, разбираш. Мајсторе, ако нема ни пилешки, да земам малва, а? Море, ти стварно ме да на живци ми одиш, разбираш, бе. Ако нема виршли, земи нешто тост, нека ти направат со кашкавалче, нешто со ово, со оно, разбираш, да апнеме. Ако нема ни тост, мајсторе, да го земам малва. Ако нема, мислим, ај. Ва, тоа ќе му умре, разбираш. Ај, земи алва, ако нема, земи алва, ај, алва да. Види. Секој ден ми прави вака. Ва кај се видела алва за доручек, бе, мајсторе, е? И сака да го биде. Мислим, што да ти, бе? Како бе, мајсторе, вака? К15!